Потребна е поголема самостојност на општинските совети при носењето на одлуките. Ова е првата забелешка на аналитичарите, бидејќи како што велат, во голем дел од општините се уште се носат одлуки синхронизирани со оние на централната власт. Франција во 2016 година ќе треба да го смени својот лик. Така одлучи францускиот парламент, поддржан од јавното мислење, кое го одобри окрупнувањето на регионите.